Палента со јагоди, кајгана на поразличен начин. Тоа беа дел од специјалитетите на младите средношколци од угостителските училишта од Струмица, Гевгелија, Кратово и Штип, кои денеска се натпреваруваа пред професионални готвачи. Овој настан се одржа за прв пат во Струмица. Станува збор за прв гастрономски натпревар за средношколци, кој што е иницијатива на ресторан Летница во соработка со општина Струмица и Средното општинско училиште Димитар Влахов, каде што знаеме веќе, нели, дека две години поред имаме и угостителско-туристичка струка. Сакаме да напоменеме дека оваа година натпреварот е во чест на Миро Петров, основачот на ресторан Летница, кој што, нели, долги години од својот живот го посветил на развојот на угостителството во Струмица. Дел од стручното жири беше и познатиот готвач Никола Мишковски. Тој беше позитивно изненаден од креативноста на средношколците, кои денеска се натпреваруваа. Прво сум многу среќен што сум дел од овој настан за еден преубав натпревар кој што се организира во Струмица. Среќен сум што ги гледам овие млади деца тука како се натпреваруваат, како се потат, како се тресат во самите боксови, заради тоа што на некои од нив ова е прв пат да влегуваат во бокс, да се натпреваруваат, а пред нив да стојат судии кои што се професионални готвачи. Сум го поминал тоа искуство, знам како е и навистина некогаш ги жалам, но мора тие скалила да ги поминат за да успеат во животот. Целта на настанот е да се мотивираат младите генерации на готвачи кои се определиле во оваа област и да се придонесе кон развојот на туризмот и угостителството. Ова е државен натпревар на угостителите, поточно на струката келнер-готвач, угостителска струка во нашето училиште, која што е веќе две години. Се надеваме дека оваа година ќе запишеме по трет пат ученици. Учениците се доста активни, тие освојува многу награди на меѓународните натпревари, па поучени од ова, еве и во нашата општина, под менторство на професорката Ивана Ѓоргиева, значи се направи овој натпревар. Средношколците се претставија со голем број специјалитети. Тврдат дека нивните кулинарски решенија се резултат на спојот меѓу теоретската и практичната настава. Што точно се подготвува денеска? Денеска нема ништо точно, конкретно што се подготвува, бидејќи сите натпреварувачи бират намирници тука на лице место и од тие намирници имаат одредено време да склопат едно јадење и да го претстават пред судиите. Точно подготвувате и како е да готвите пред професионални судии? Подготвувам летна манџа. Па малку трема пред камери. Денес вие на овој гастрономски натпревар имате, забележав, доста интересен десерт, што е направен со палента, или вие на гевгелиски, како што го кажувате, качамак. Да. Може ли да ни кажеш точно за каков твој специјалитет е тоа? Мој специјалитет е прво клавам водата да се вари, па после млекото. Полека клавам качамакот што е и после тоа клавам на крајите шеќер, за да се осеќа шеќерот на крајите, се осета дека е благо, оти благ десерт е правилно. Па потоа клавам последните 5 минути клавам јагојте и ги разбркувам околу и после ги клавам овчењата. Натпреварот е организиран по иницијатива на ресторан Летница во соработка со општина Струмица и угостителско-туристичката струка на Средното општинско училиште Димитар Влахов Струмица и Кво Вадис ад Астра. Оваа година натпреварот беше посветен на основачот на ресторан Летница Миро Петров.